nešto treba da se sluči, gdje se sluči koga daje. Može denes, može utre, samo jedan Gospod znaje. Čovjek saka se da ima, ama se za site nema. Što je ova teška bolest, da se graba, da se zema. I ja sakam da sum gore, ama dolu kojke preta. Darba treba gore mene, samo umoca mi leta. E jasni sum roden baksus, od nebo pada za breme. Toj sum si tako sum dojden, pogreška na sveto, po pogrešno vreme. Lele majko što me rodi, što ke smislam ne se plodi, što ke fatam ne mi odi. Lele majko što me rodi. Kako nekoj drug što saka. Mnogu smetki džebotenog, što li prvo da se plati. Sajmi velatno i dolgot, mora jednaš da se vrati. Džabe ti je srce polno, nikoj srce ne ti bara. Sekoj blice kje ti plesne, ovoj sve govrti para. E jasni sum roden baksus, od nebo padna za breme. Toj sum si tako sum dojden, pogreška na sveto, po pogrešno vreme. Lele majko što me rodi, što ke svi slavne se plodi, što ke fatam ne mi odi. Lele majko što me rodi. Te slušam. Prvo za novijod zet, una ligušen, za mladenčo. Dva pati ženet, dva pati ostaven. Со првата жена живеел 3 месеци, со втората едва и 5 дена. Јавно рекол во друштво, го цитирам. Сум видел овца, сум видел, ама како благето овца не сум видел. Завршен цитат, младенчо. И? Кажувај. Аферата која е на повидок, која се крчка, е тоа е нешто најексклузивно што сум го чул досега. Си чул и за некоја афера во која се вмешани некој функционер од твоето министерство и некоја жена од Швајцарија? Што да сум чул? Па ти кажав, за некоја афера. Афера? Што е? Како да те касна оса? Мораш да ми кажеш кој ти кажа. Мораш! Од кого ја чу приказната за страшната афера што ќе ја потресе јавноста? Зборувај. А тоа ли? А јас мислев дека некоја заебанција. Ја измислив. Од кого? Ти реков, ја измислив. Слушај. Момци бе. Попара ќе те направат. Кажувај од кого ја чу. Од мама! Пријателката е на пат. Можеш да дојдеш вечер. А, маме, да дојдам вечер, кај кого бе? На што ти личам јас тебе? На пасту. На ненормален да не ти личам. На гојдар. Јас не купувам љубов со пари никогаш, бре. Во аферата биле замешани висок функционер од Министерството за култура, една жена од Швајцарија и
како трет те спомнуваат тебе. Ова го дознав од сигурни извори. Ми го потврди ваш човек што работи во Министерството. Јас им реков, ако те чепна тебе, ме чепнале мене. Ако гинеш ти, ма гинам и јас. Милка знае. Абе, каква Милка утре доаѓа, а сум имали дете со неа. Дај, глушец да го скриеш. О, човек не се крие. Децата абе, знаат. Какви деца? Ой? Леле, Милка не знаела, децата не знаеле, само цело село знае. Уште бе, тапан сред село да удар. Бе, со... А во Скопје уште на телевизија, што не кажале, еве јас од кога знам. Погоди кој дојде од три пати. Не знам. Да не дошла баба ти од село. Не. Една шармантна, млада дама. Сузе дошла. А мамичке. Море ни виски, ни со чоколада, ништо така директно. Бошко. Ајде, чао, чао. Бошко. Бошко. Каде е Живко? Чек, чек, зашто? Каде? Речи здраво. Добре, бе, здраво, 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 здраво. Здраво. Каде е брат ми? Брат ти е на пат, ќе дојди 2-3 дена. Ух, леле, бе. Добро, извини. А, извини, морам да одам, јас брзам, да чек. Знаш. Шо? Што, да не умре некој, шо е работа? Не, бе, не, не, не. Абе, кај го криеш, е? А? Една да се смирам само така. Ајде, седни ќе ти пирам, ајде. Ајде. Жал ми е за Живко. Готов е, нема среќа. Живко нема среќа. Живко за што да се допре злато праја. Ама и деца. Што? Деца. Ти мислиш на икончата. Ајде. Па ето и направивме изложбен салон, нека се слика сега. Парите си ги лапнавме и ние... Чекай, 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 чекай. Чекай уште да ти тура, да се смириш малко. Синчето на икончето си го бара татка си. Е, ако де, ќе си го најде. Што му фали на Живка? О, бе, здрав, прав, бе. Ех, камо ли јас да имав таков татко? Е. Абе, жал ми е за Милка, за децата. А еве и Сузето од Канада дојде. Сузето дојде? Кога? Вчера беше кај мен. Па добро са, види, Милка, па... Јас, жена што не знае да прости, не ја признавам за жена. Да? А Милка е злато, злато, дуич да не бериш гајле. Ти сега кажи ми како ти оди работата, добро? Абе, абе, откако ме примивте, вие двајцата, фала му на горнион, добро е. 100 марки, 100 марки, кој ти ги дал? А брат, брата, не ранија, тешко кој го нема. Да знаеш дека бате Живко многу те сака. Знам. Ка, кај си бе, злато? Утри љубок мој. Се изинам, печем. А тој батеристо, брат му на бате Живко. А, мило ми е, јас сум Маца. Кажи му на Живко, нека ми се јави. Дома. Слушај, го најдов икончето заедно со синот во хотел са. Да, многу е убава. Многу е убава. Па го беше и малото. Леле, шо муа веци направихме, не знаеш. Да, еден куп дупенци околу нешто да ти кажу. А чудно племе, некој дупенско сте. А... Од аферата ништо. Ништо од аферата? Ништо. Ништо. Не е скроена за афери. Не. Ама и те знае и тебе. Шако не ќе ме знае, дупенци сме. Е, да. Не сме ајвани. Е, така. Што? Што? Бат
Брате, Живко, се укака. Зашто? Я дубна. Каде? Во струга. Во струга? Добро. А јас мисля во шпалја. Едо. Е, маче, за вечер знаеш, нели? Што? Не знам. Е, па и кончето не покани на вечера. На вечера не покани? Што е се? На вечера соди со семејството. Немај се да обесвеш. Ама немај да обесвеш, те мол, немај да... И престани со тоа, Ане. Ане, па Ане, на глава си ми се качала. Цело Скопје знае кај Ане, само ти не знаеш. Ви не ќе ни да знам. Да, бе, не кеш не. Добро, бе, ако, ке си одам и готов. Е, чекай, слушай, чекай. Што? Дали, што? За вечер да си купиш ново фустанче, најмодерно некој, ајде. Немој да заборавиш во осум. Во осум, ајде. На здравје. На здравје. И ти, како си? И така, и така. Е, баш ми е мило што те гледам. Многу баво изгледаш. Одиш ли в село? Редко, многу редко. Еднаш годишно. Ема, родителите ми умреа, брат ми во Америка. Сега сакам нешто да инвестирам. Едно мотелче мало, Маркуанове. Секоја вечер го сонуваме за ратот. Придружничката, да. Се видовме вчера. Да, па и муабет си направихме. Маца. Ана? Ана. Ана, ја расипавме калимерата. Некако не ни оди. Изложбениот простор сте го направиле одлично. Светски. Не сакавме да те разочараме, знаеш. Инвестира во нешто што ќе остане. А и синот е млад ликовен уметник и имав голема поддршка од него. Прв пат доаѓа во Македонија. Убаво момче, го видов. Како татко му? Каде е Живко? Сакав и тој да дојде. Ќе одиш в село? Те прашав за Живка. Види сега, Живко е малку уплашен и шета. Тој уплашен. Има причина? Веројатно има. Нема. И драги, како в земја да пропадна. Што им е на луѓево? Види, да ти кажам право, в село почна да се шири некоја приказка, дека... Уште живеете со приказните. Извини. Чекай, застани. Ти да не си краден ме, вакво ѓубре во дупени нема. Тебе те има правено некој падар или од љубојно или од Брајчино горе. Не сум јас виновен. Посилно е од мене. Што е посилно? Ово е посилно. Тоа. Не е така едноставно како што мислиш ти. Не мислам ништо јас. Не мислам. Јас гледам едно старо магаре што се враќа во пубертетот. Слушај, жената е дојдена од Швајцарија. Инвестира тука. Сака да те види тебе. Ајде, ела написен, ајде. Седи овде, не мрдај. Скапи! Извинете малку. Нема проблем. Ова е твоја и на Живка? Наше. Убаво. Човеков? Пријател, знаеш, секој си има по една мана, некоја мана. Ој, ептем е, надвор од номот, и од Вера, и од се. Сакав нешто да ти кажам,
знаеш, в село се сакав со Драги. Кога завршив средно, тој замина на студии. Знам. Во Дупени почна да се раскажува една приказна, од која сите треба да излеземе чисти. Детето е на Живка? Синот е мој. Не е ни на Живка, ни на Дупенци, ни на Швајцарци. Детето е мое. И тука приказната завршува. Може би малко емотивно сум врзана за еден човек. В село сите убави работи завршуваат со афера, со зборување, со валкање. Мене тоа ме мотивира. И успеав. Во Швајцарија завршив факултет. И сега сум дел од еден хемиски гигант. Те викавме и кончев село. Како сега да би се враќа филмот. Исто како да стојам пред икона. Ај са кажи ми вистина да ги расчистиме сите овие глупости што шира, што се шират, овие приказни. Кој е таткото на детето? Бошко, морам ли да одговорам? Значи, таткото е Драги, а? Утре ќе го посетам семејството на Живка. Утре? Поздрави, Ана твоја. Сакам да ја видам. Бевме другарки. Чицко Бошко! Сузе! Чекай да те видам. Истиот Чичко Бошко. А ти си се направила како манекенка. Да те запознам, ова една нашинка од Швајцарија. Јас сум Сузе. Лилјана. Бошко, да не е ќерката на Живка? Да. Ќе ја правам сна. А да не знаеш каде е татко ми? Тато е на пат. А каде? Во Струга. Кога ќе се врати? Ами утре, други ден. Изгледа татко ти многу ти значи. Да, многу ми значи. А да не знаеш каде е сместен? Ете, видиш, не ми кажа. Како Струга, нема друга. Ке го најдам. За 2,5 часа сум таму. Чекај, застани, злато. Нема. Ке се врати, бате Живко. Знаеш каков ја ден. Бате, Чичко бедам. Бошко, се чувствувам многу непријатно. Многу те почитувам и ке бидам директна. Сакам да знам каде е татко ми. Сега веднаш. Можам ли да помогнам? Дома сите голтат, никој не знае каде е. Вие ми кажувате дека е во Струга. Ја не знам ни кога ќе се врати, ни каде е сместен, зетот спомнува некоја афера. Влаже, остави го ме манга, тој мани го таму. Само ако му фали едно влакно. Цел ден ме боли главата. Од времето е. Гледаш врнежливо. Со ногава сум за никаде. На фризер не сум била пред нова година. Сама си ја правам косава. Не сте за жалење. Гледам снаата ви доаѓа секој ден. Да. Море што и знае газот. Запнала околу станот. Нивниот бил мал, да сме се сменеле. А тебе те знаат дека си мек. Ке се согласиш. Не се менувам, разбираш. Сега им текна за нас. А до некни, знајчето ни го вртеше газенцето. А откако им испораснаа дечињата, им треба поголем стан. Е, зими Бога, во старечки дом ќе одам жено, ама станов не им го отстапувам. Зошто во старечки дом? Еден од нас нека остане, во станот ќе седи. Извинете. Да ја видам манджата. Вие поседете си. Е, и вам ви е тешко. Што? Пред некој ден се сретнавме со зечето ваше. Се врткаше ко куче околу зградава. Со зетот расчистивме. Е, се прават грешки. Грешките се по народот. Туку ни раскажа една приказка.
Цела ноќ не спиевме со ката моја, заради тоа. Цела. И затоа дојдовте? Ами, соседи сме. И за арно, и за лошо, тука сме. Ништо не ве разбирам. Живко твој имал вомбрачно дете. Дете? Цел маш. Што? Син имал. Голем. Ти не знаеш? Па... Дознав. Ви благодарам на информацијата. Една уста имаш како камара. Ти велев да не доаѓаме. Арно им се врзаа работите. Нека видат и тие што значи мака. Се распашале како бегови. А народот надвор нема што да јаде. Големите бизнисмени. Ајде, станувај, жено, да си одиме. Ајде. Нека се врати да ја го видам лицето. Море... Господ гледа, ја прибираат овде снаата, па кога ќе ни дојде, збесната. Не знае што зборува. Жено, ајде те молам, станува да одиме. Повелете. Не требаше. Утре сум послободна. Ке ви направам по еден целосен преглед. Крв, ехо, мочка, се. Да ве подкренам малку. Да ве освежам. Да не си имаш некоја друга работа. Во 8 ве чекам пред болница. Ете, те средив и тебе. Добар си сега? Фала му на горнио. Одличен. Па не требаше ништо. Ако да, ако, колку да не е безич, Билке. Повели отпусната листа. И да се видиме по еден месец. Много би се најде, Билке. Много. Кога ќе дојдете со брача Живка в село, да појдите кај мене на гости. Ке заколиме едно јагне, а бре, знаеш како ќе го заколиме? Милина. Операцијата е успешна. Ништо да не се плашиш. Сега малку диета и... Помалку да работиш. Спалајте, Милки, спалајте. Да ми го поздравиш, баша Живка, многу. Извини малку. Што? Да не ти се гледам нешто жолтво лицето, а? Не. Сакав нешто да те прашам. Вчера разговаравме за некоја дупенка. Некоја... Не се сеќавам на името, ја викале Иконче. А, Икончето? А, како не, па го знам, од нашата фамилија Чупе. А, така значи, ваше Чупе. Наше, наше? А што, да не дојдем, а? И, што Чупе е тоа Икончето, а? Што ти кажам, Ремилке, многу убо и многу арно Чупе. Многу арно Чупе. Се сакала со некој ваш, со... Да. Се сакаш со драги наш. После се измени, а работите. Се испокара, а едни оттрна на една страна, други од на друга страна. Многу убај деца беа. Многу убај деца беа. Хеј. Што убаво кажуваш? Да му е мило на човек да те слуша. Не можам да се смејам. Не ме пуштија моите да уча. Ако си учев, кај ќе ми беше крајот. До 8 бев, ама шо да ти кажу? Се со петки, се одличен бев до 8 одделение. Па, се зборува дека останала бремена. Да. Од драги беше бремена. Устата пери зима ли, Бремилке? Ќе каже што сака. Ете, измистија на Чупето 300 муавети. А и Живка твој не го сака. И него го замешава во манджата. Ете, некое утро излегле тамо на езерото и... Живко твој е убав човек. Иш да не се секираш, гајле да немаш. Имала син. Епа, со драги нажде?
Сите знае, а само тој не знаеше, Кутриот. Како некоја магија да му има да направено. А си спомнувам, имаше една во селото, праеше некои магији таму. Билке, слушај ја што ќе ти кажам сега. Ти да си гледаш, фамилијата да си гледаш. Да си гледаш Живка наш, децата. Оти кучињата лајат, караванот си врви. Извини, Вака. И што де? Ништо. Ај, ај сега, остани ми со здравје. Ај. Ајде, младен, чека. Ајде, што ке чека? Ме боцна нешто. Што те? Ме боцна нешто. Слушай, ме. Ај, чека да кажу. Мамо? Мамо, дојде. Ние со младен... Гледам. Каде е Сузе? Се јави на телефон пред малку од Струга. Во Струга? Што бара во Струга? По тато. Се нашле таму. Ке дојдат заедно вечерва. Значи тоа, девојче, збесна по таткој. Благи, ке одам. Младенчо твој... Во последно време се некаде оди. Изгледа атмосферата не му одговара. Ме третирате како малоумен. Ха, одлично. Се сети, а? Ако мислите дека ќе ме третирате како што го третиравте вашиот прв зет, тогаш... Почна да си ги покажуваш рокчињата. Мамо? Што е мамо, мамо? На две очи ме гледаш. Всушност, тој не е мој проблем. Возрастна си учена, самостојна. Ќе одам да го земам Живко јуниор, од Градинка. Чао. Како да си изгубам никаде. Нешто. Е, тебе само на лошо ти е умот. Ти седни, а јас одам до кујната да ја средам овие кои с неколку дни не се прибрале дома. Оди. Заспала. Кога дојде? Пред малку, со мајка ти. А каде е мама? В кујна. Ќе дојде. А како сте? Да не ви е арно? Арни сме. Ти? Па од работа дојдов и сум заспала. Со мајка ти цела ноќ не сме спиеле. Керко, лоши работи слушнавме. Знам. Не мислев дека дотаму ќе ја дотерате. До каде? До никаде. Керко, ние сме стари луѓе. Вакви работи не сакаме да слушаме. Ме фати срцето. Тате. Се разбуди? Како си, мамо? Извинете, Вака, јас. Што извинете? Само пожари гаснеме. Не оставате да си поживееме како луѓе. Пред време ќе не умрете. Мамо, ај седни.
до вчера. Со зетот, со блажета. А денес и Живко твой, долу до дупенецот. А јас мислев, в село луѓето не знаат за тие работи. А тие на секој чекор оставаат по една трудна. Жено, контролирај се. Да се контролирам. Да се кон... А, ти си виновен за се. Ти требаш уште на времето, како татко, да се исправиш и да му кажеш на ова кутро овде. Кој се и што се тие што доаѓаат од селата в град? А ти? Остави го, девајчето. Децата се сакаат. Ќе се снајдат децата. Учени биле, умни биле. Жено, јаболко моје, те молам, не треси зелени. Има ли по-зелен од тебе? Еј, за ден-два. Овде ќе шета синот на Живко. Синот! Ќе бара делот станот, делот нивите в село. Еј! Не ми е јасно како сум живеел толку години со тебе. Ти не си жена. Ти си ламја. На Милка е тешко и ти треба како мајка. Викај се. Ајде, викај. Викај над зидовите. Издавикај. Жено, јас ке ги воспитувам децата. Еве, како ги воспитам. Виде, си се натокми, си се дотера, си излезе. Да не сакаше джемпер да ти сплети. Не се научи еднаш да разговараш како мајка. Упорно туркаш зидови. Упорно исправаш криви реки. До кога мислиш дека ќе те трпам вака? Вечно! Море, тебе лесно ќе те средам туку. Со ќерка ти не знам што да правам. Лесно, а? Така ти се чини. Во градот има пензионирани учителки колку сакаш. Има! Има учителки, има, ама. Има и лекари со купишта. Леле! Леле, се мрднавме од умот и двајцата. Ајде, замолчи, малку те молам. Ја замолчи. А ми спомнуваш учителки, а? Море, знам ја што треба за тебе, знам. Учителки! Та, долу, на приземјето, а? Жено, да се смириме. Не ни ли се от вакви разговори? Не се чуди светот со тебе. Како не ти е срам! На овие години да ми кажува за некакви учителки. Замолчи веќе еднаш те молам. Бабичке, дедо. Дојде. Злато дедино, сонце дедино. Не сте се измениле, исти сте. Како сте? Седи веќе, тато, полека, убај се, гледаш баба ти убавица. Ќе полета. Да те види баба. Убава сум? Е, цела си на баба. Око бабино. Зетче. Абе, денеска ми е најубавиот ден во животот, бе. Сузето ми дошло од Канада, јас сум нов човек. Каде е мама? Злато тетино. Ај, кој дошол? Па ти си станал дечко и пол. Знаеш ли, дедека, секоја вечер те сонував таму, а? Да. Бабо, дедо, како сте? Отруени. Добри сме, добри сме. Така. Ти? Супер. Мама беше дома. Да не излезе? До самопослуга, ќе се врати. Тита ти купи нешто од Канада. Ајде, одиме во соба да видиме. А за мама? А
Ајде бре, народе македонски, да се напиеме, да наздравиме. Сузето ми дошло од Канада. Господа даде здравје за сите. Господ дава здравје, ама дава и други работи, зете. Си бил на пат? Абе, дедо, бев до Струга. А Струга ко Струга, знаеш. Имаше еден, не сакаше да плати, па мора да го подстегна малку загуша. Дримо течи, под контрола е. Да не го шеташе синчето? Зете, да ми најдеше мајстори. Сакам да преправам нешто во куќата. Абе, кола и работа е за мајстори. Какви мајстори? Нема гајле. Бабичке, ти нешто ме подпрашам, а не течув. Што те мачи тебе? Не дослушуваш, а? Значи, бабичке, си станала голем стручњак за спасување на бракови. Страшна работа. Арно, ама, колку ти ги тегниш работите, за да ги спасиш браковите, тие се се подсврсти и подсврсти. Поуспешни, бабички. Страшна работа. Абе, камен се прави. Ошто се цврсти, ќе експлодираат. Жена ти пред малку избега. Не остави сами. Мислиш дека не беше лесно? Прашај го, дедо ти, како се чувствуваше. Прашај го, те, прашај го. Време е да си одиме. Зете, ќе се видиме, ќе се чуеме. Ќе се видиме, ќе се чуеме? Со кого? Јас не мрдам од тука. Белки ќе имам късмет да го видам синчето на нашиот зет. Е, бабичке, ако ти се чека, чекај. Па можда и ќе дочекаш. Седи си, многу си убава тука. Дедо, ти биди спокоен. Немај гајле. Зетов е тука, се ќе биди дворет. Тарпение, спасение. А синот мој кој толку многу го исчекувате, кој ве вознемири... Спокоен сум, спокоен сум. Ова се бомбончиња, ја пашам бабата.